Значи, ќе имаме можност да разгледаме и малку од независен аспект, како партиите тоа го доживеа. Ќе почнеме со господинот Јанушев. Господин Јанушев, очекувавте вакви резултати или вас ви изненадија? Победата секако дека не ни изненади, напротив, и во целата оваа кампања, како и при самите подготовки за кампањата, ПМРО ДПМН и сите мои сопартици кои што имавме прилика да говориме во јавноста во целиот ево изминат период, најавувавме и кажувавме пред граѓаните дека ПМРО ДПМН ќе биде апсолутен победник на овие двојни парламентарни и претседателски избори. И она што впрочем и се случи на вчерашниот ден на самото гласање во првиот круг ги потврди сите наши тези. Почнувајќи од лошото владење во изминативе 7-8 години од страна на СДС, до катастрофалните стратешки грешки кои што ги правеа приводењето на државата, но и се поголемиот или огромниот процент на незадоволни граѓани, што впрочем го покажуваше и анкетите, во целиот тој период СДС се обиде да биде на некој начин да ги ублажи тие анкети по тоа што кажуваше дека тоа се нарачани анкети, дека најдобрата анкета ќе биде токму изборите, па еве ги имавме изборите и им покажа впрочем дека дури најоптимистичките анкети не предвидува еден ваков убедлив пораз, односно една ваква убедлива победа за ВМРО ДПМН. Значи ви изненади малку бројката, нели? Видете, во делот на бројката, доколку ги видите анкетите, 2 спрема 1, 2,5 спрема 1 се појавуваше многу често на многу различни анкети, изработувани од многу различни реномирани куќи. Предпоставувам дека никој од нас не се, нели, осудуваше да споменува разлика која што ќе биде над 100-120 000, да. иако ни сите овие колуари се говореше, дори чисто нели од преспотливост. Очекувате разлика од 100 000 и затоа сакам да кажам во... Епа, токму тоа и сега го потврдувам, дека впрочем, овој пат излегува дека анкетите беа точни. И уште една мала споредба, некој споредува со локалните, а сепак ќе направам мала споредба со минатите председателски, значи вашата кандидатка, тогаш имаше во првиот круг 318. Сега и веќе има 17 000 плюс во првиот круг. Тоа се немал број плюс гласачи. Апсолутно дека не станува збор за мал број на гласачи. Сметам дека она што тогаш го кажувавме во кампањата во 19-та на председателските, а кое што од многу причини во тој период граѓаните не сакаа да поверуваат. После овие 5 години председателствување на Стево Пендаровски и сите лаги кои што нели беа кажани, неисполнети ветувања, едноставно пукнаа како меур од сапуница и придонесоа да се оствари овој резултат кој што го имаме вчера. Господин Петров, навистина беше изненадување. Може би очекувате дека води контрапретендентката на Пендаровски, но како да ги снема оние гласачи кои што перманентно до сега го поддржуваа председателот. Да. Кај отидува тие луѓе? Кај ги снема? Не ги снема. Тоа 200 000 сигурно и повеќе. Гласачите не може да ги снема. Тоа е, ако видите во споредба со... И тоа со поголема излезност. Со минатите избори, тоа се отприлика некои 140 000 помалку во однос на првиот круг. Да. Реално, пораката на граѓаните е јасна. Луѓето искажа свој став спрема СДСМ и ние тоа мора реално да го прифатиме. Треба да се бориме за секој глас во овој период, следно што следи во овие две недели. Меѓутоа, исто така, тоа е моје убедување, треба да се спремаме за опозиција и треба да се спремаме да научиме да излечеме порака од грешките за кои граѓаните го искажале својот став така како што го искажале. Лично мислам дека е повеќе од она што беше предвидувано. Сите има своји проекции, сите изборни штабови, тоа е навистина не изненади и нас, но тоа е тоа што е. Најасната анкета секогаш се ставот на граѓаните и тоа мора да се респектира. За овие 140-150 000 гласа,
Мислите дека се прелеава во некоја друга политичка опција или едноставно не излегуваат тие гласачи да кај вас? Дали направивте некаква таков тип на анализа? Има различно е. Дел се прелеава во некои други партии, во други субјекти. Дел има што се останати дома. Дел има што во делот на тие протестни гласови што гласаат директно за нашиот политички опонент, кој генерално се определуваат различно на различни избори, има таков 1% на гласачи. И тоа е нешто што го покажува резултатот од изборите, кој беше недвосмислен во првиот круг. Се разбира, почнува од нула вториот круг, да. Меѓутоа волјата на гласачите во првиот круг беше недвосмислено изразена. Тешко да се смени нешто многу битно. Па не, видете, кога одите на избори, вие мора да се борите, не можете да дигнете било стане. Нема службен пораз. Почнувате од нула и треба да се борите за секој глас, за оние луѓе што ве гласале, тие 185.000, треба да направите се да агрегирате гласови, има голем процент на гласови од овие кандидати кои излегоа од трката во првиот круг, но никој не може со автоматизам да ви ги даде. Тие не се носат во вреќа, па ќе ви ги тргува некој. Тоа се луѓе кои имаат свој став кон работите. Господин Мемов, за пошироката јавност беше изненадување резултатот на ЗНАМ, иако може би вие, како јанушев, сте предпоставувале дека имате добри резултати. Дали очекувате може би повеќе или сте задоволни со ова што сега во првиот круг добиле? Најпрво, добро вечер до сите гледачи на вашата телевизија. Би сакал на почетокот да го честитам изборниот резултат и на госпоѓа Давкова, и на господинот Мендаровски, и да им пожелам успех во вториот круг на председателските избори. Ама не многу. На Мендаровски, претпоставувам. Видете сега, значи, нашиот аналитички центар ги имаше своите анализи направено и резултатот на СДСМ и на Пендаровски беше во милиметар погоден. Значи, ние планиравме и рачунавме дека, и тоа го јавно го кажувавме во изборната кампања, дека СДСМ на овие избори нема да освои повеќе од 170-180.000 гласови, што се покажа за точно. Малку ни изненади позитивниот број на гласови кај ВМРО-ДПМН и кај госпоѓата Давкова. Нашите проценки беа помеѓу 300-230.000 гласови. Наистина им ги честитам тие гласови, иако лично сметам дека гласовите на госпоѓа Давкова се повеќе партиски гласови отколку што се гласови на личноста на госпоѓата Давкова. Меѓутоа, зошто така мислите? Во сите изјави во текот на кампањата госпоѓата Давкова на некој начин и се пробуваше да се дистанцира од партијата. Меѓутоа, знаеме дека традиционалните гласачи на ВМРО-ДПМН ја подржуваат партијата. Тоа било така и во изминатите 33 години и веројатно така и ќе продолжи. Што се однесува до нашиот изборен резултат, ние цело време кажувавме дека анкетите го креираат јавното мислење. Не може, многу е тешко да се предпостави изборен резултат на нов политички субјект. И самите ние не можевме да го дефинираме точниот број на гласови. Ги следавме позитивните трендови во јавноста, го знаевме сенсот, чувството и на граѓаните дека тоа е позитивен. Меѓутоа, не можевме да го определиме во бројка. И затоа ние знаевме дека имаме позитивен резултат, меѓутоа во бројка... Нова партија без инфраструктура и така натаму. Прв пат се појавуваме на изборите. Сепак, изборниот резултат, како сам политички субјект појавен на политичката сцена во Македонија, 85.000 гласови е сам по себе извонреден резултат. Господине Фаризи, вие не сте представник на албанските политички партии, нити на сите албанци, но предпоставувам го знаете политичкото милие од двата аспекта. И овие избори имаше негдека над 200.000 гласачи албанци, кои што ги поделија меѓу господинот Таравари и Бујар Османи. Некој рече малку биле од опозицијата, но мислам дека тој контингент е задоволителен. Како вие цените дека
отсутствува повеќе број на гласачи од албанците или тоа се перманентна бројка на гласови? И како се поделија? Соодветно, очекувано? Бидејќи сега велат 20-та да ги победили и Таравари таборот, вели тоа е победа. Значи, за прв пат во историјата на Македонија има два табора, односно се собраат двете најголеми, имаше порано две поголеми политички партии, сега веќе тие политички партии како да се поделе особено во албанскиот блок и за прв пат во историјата те албанскиот блок опозиционерски престроен се обедина во една коалиција која е со под името Вреди, нели, или Влен. И од другата страна, дуј кој ги собира, освен повеќе албански политички партии, дури собира и политички партии од ромите, бошњаците, турците. И турците, со се со цел за да го подобри резултатот, оно нивниот резултат. Но една теза е сигурно, дека со децении се промовираше во албанскиот кампус, дека албанците, ако се заедно или ако се престроени на две страни, односно на две поголеми коалиции, ќе освојат над 45 пратеници, ќе прават сами влада и така натаму. Последните избори на 24-ти ја потврда сосема другата теза, односно мојата теза со децении, што јас ја издржувам, дека албанците максимално може да земат 30 до 32-3 пратеници, бидејќи во Република Македонија толку останавме албанци, бидејќи трендот на иселување на албанците од државата од 2002-та до година, особено после либерализациите на визите, нели, во Европска Унија, веќе секој млад албанец и нината ја гледа во Европа, особено во Германија, Швајцарија, Австрија и така натаму. Така што тезата дека албанците ќе состават влада или може да ги оценуваат условно македонските политички партии, тоа паѓа у вода. Бидејќи според гласовите што ги имат земна, толку плафонот на ДУИ е помеѓу 104-105 илјади, максимално 118. Овој пат со се политичките партии од наромите, турците и на бошњаците успеат да земат максимално 120 илјади и тоа максимално од вториот круг не може да ваѓат над 120 илјади гласови. Албанскиот блок Влен максимално на првиот круг колку доби 83 илјади. Но мислам дека албанската опозиција може да извади уште повеќе во вториот круг, бидејќи бидејќи многумина од албанците што останува во државата не гледа надеж дека може да се победи ДУИ. Можда во почетокот кога се освоеше коалицијата Влен има надеж, но од кога ДУИ ги собира сите други политички партии, тие веќе лека полека ти ентузијасти што беа го изгубиа волјата, можда и надежта дека може да се промени. Најголемата грешка им го направи опозицијата синоќ кога дел од луѓето, односно на приврзаниците на Влен, членовите, симпатизантите, тие што најжешко се бора против ДУИ, беа разочарани. Од кога стана Сабалја, видеа дека резултатите не се пак така лошо и надежта што му ја даде председателот на ВМРО да помене Христијан Мицковски дека му честитал на Арбен Таравари за резултатот и му посакува во вториот круг, односно во парламентарните избори, да има добар резултат и дека го чека на влада, сега веќе почна и тие да го фатат пак трендот и да прават од денеска пак да се вратат во нормала и да прават кампања. Тоа треба да се гледа, бидејќи, само и ова да го кажам, да, се извинам за не ми избега мислата, мислам дека Вреди, албанските политички партии, кои се во опозицијата, едно не научија. Тие не уште мислат како 92-а, 93-а, 94-та. Значи, тоа еуфоријата на патриотите уште ја имат
на функција ја практикувати денеска. Замислете, Христијан Мицковски им дава рака за во вториот круг нормално да ја поддржуваат професорката и дополнително да прават можна коалиција, овие како да се исплашат, не можат тоа да го искажат јавно. И молчат. Молчат. Не кажаа ништо, да, едва, не ја јас мислам дека едва чека Али Ахмеди на него да му се каже, па дој одма да рибна да ги поддржува. Значи, албанците, извините, политичките партии, албанците, не научаа да чекорат со народот. Тоа го има учено само Али Ахмеди. Знаете зошто? Тој знае дека тие 120.000 гласови што го гласа него, под секоја цена, ама баш буквално по секоја цена сака да бидат во власт. Тие да знаат дека на 8, после 8 нема да бидат во власт, ти гарантирам дека 40% од нивното гласачко тело, од 120.000 нема да излезат на гласање.